Екипата на утринската програма Добро утро секое утро, ова утро се јавува од просториите на едукативниот центар Армадеа. Армадеа носи едно интересно име, Ар значи земја, Ма значи мајка и Деа значи Божица, значи една комбинација од земја, мајка и Божица. Едукативниот центар Армадеа организира работилници за креативни творби, за сликање и за цртање. Ова утро имаме две дами кои што ни доаѓаат од креативниот центар Армадеа. Веднаш до мене, тоа е Елеонора Блажевска и Ивана Костадинова, кои што ги водат овие едукативни работилници. Добро ви утро. Благодарам што ова утро ги отворивте вратите на вашиот едукативен центар Армадеа. Би сакала за почеток да ве прашам како дојдовте на идеја да создавате вакви работилници? Идејата за овие работилници доаѓа од страна на нашата Лидија Балтовска. Таа е основачот на Армадеа и собственикот на Армадеа, еден од собствениците на Далвина. Целта неизина е тука заедно со нас да создаваме простори во кои што се излегува од бурното, бучното, интензивното секојдневие. Поентата е дека ние тука не ни е целта да создаваме само обични настани, туку и да создаваме простор каде што секој од учесниците преку овие активности можат да се отворат себе си, да се научат повторно се слушаат себе си, да допрат до себе, да се изразат себе си на еден поинаков начин со кој што можеби досега не го практикувале или пак е длабоко згаснат во самите нив. Така, овие простори за нас представуваат едни оази, каде што може да се отвори душата. Значи, буквално, секој потек со четката, секој допир со бојата, виното, секој елемент кој што се создава, представува, значи, буквално една мала активност, која што не стимулира нас самите, да почнеме да се отвараме на начин кој што досега повеќето од луѓето не се отварале или па нели како што кажав го заборавиле тој дел од себе. Армадеа е еден центар кој што долго време го организира различен вид на работилници, оваа сезона и претходната сезона во соработка со Далвина веќе правиме малце попристапен тип за секој нели тип на човек. Некој сака да црта, некој сака да има свои рачни изработки, да изработува нели со раце. Ние имаме работилници кои што се на кои што се изработуваат елементи, предмети од плутани тапи. Значи гледаме секој дел од да кажем од виното, од едно шише да може да се искористи така. Наредниот период Армадеа има еден малку поразличен вид на работилници кои што се нарекуваат вибрации на душата, а тоа се серија на искуства кои што исто, само на малку поинаков начин имаат поента да го ослободат човекот, да го ослободат учесникот. Значи буквално целта е да бидеме сега и тука во моментот, да се исклучиме од целата бука, од стресот кој што ни го носи нели секојдневието, работните обврски, предизвици имаме нели во секојдневието, не мора само да бидат работните обврски, така да сакаме да идејата значи поконкретно е да бидеме едно место каде што човек буквално може да се опушти, да се отвори, да се релаксира на еден поинаков начин, да си даде простор за самиот себе. И да ја изрази својата креација. Вие двете ги организирате овие работилници. Како изгледа една работилница и за кои луѓе е наменета? Оваа работилница е наменета за сите луѓе кои што се заинтересирани, кои што сакаат да креираат и пред све да уживаат во креативните творби кои што ќе ги направиме заедно. Имаме различни техники на креирање, цртање со вино наместо со боја, цртање на стакло и изработка од плутени тапи вински. Имавте сега работилница цртање на чаши, беше на крајот на октомври месец. Каков е интересот на овие ваши работилници и кои се придобивките? Зошто луѓето да дојдат на работилниците и како може да се пријават?
Интересот, има луѓе кои што се заинтересирани за овие работи, меѓутоа има и доста луѓе кои што навистина им е тешко да пристапат спрема ваква активност, затоа што се тотално исклучени, значи од себе си. Затоа што тотално се обземаме, секојдневието не зема во еден вртлок. Може да се пријават на нашите социјални мрежи, таму ги објавуваме, значи цело време објавуваме какви настани имаме, што се случува тековно, така да таму може да не контактираат и телефонски броеви кои што можеме да ви ги... Колку трае една работилница и се одржува, предпоставувам, наменски, не е тоа секој месец, туку зависи од настанот. Еве сега ни се наредни новогодишните празници, предпоставувам во склоп на новогодишните празници ќе имате и повеќе работилници. Колку време трае една работилница и кога се одржува? Една работилница трае од прилика околу 3 часа. Зависи сега од дружбата, луѓето колку се заинтересирани. Некогаш и го продолжуваме тоа време. Сега наредна работилница имаме во ноември, крај на месец. Потоа имаме за нова година, исто крај декември, али ќе бидат накнадно известени сите учесници што сакаат да дојдат, да се дружат. Слушнав Елеонора 26 ноември, ако имате веќе темата може да ја најавиме. 28, извинете. 28 ноември имаме креирање на предмети од тапи, од плутани тапи, а на 28 декември ни е работилницата сликање со вино, каде што таму виното е алатката со која што се креира. Да. Добро. Ги најавивме овие две работилници. Сакам да ве прашам уште сосема за крај. Од кога ќе се изработат овие рачни изработки, дали оние кои што учествуваат, учесниците може да се ги земат со себе или може би организирате некоја изложба каде што се представени сите овие изработки од учесниците на работилниците? Овие изработки што ќе ги изработат учесниците претежно се ги земаат за нив, за да имаат некој спомен, пошто да напоменам со цртање со вино е многу интересна техника која што самиот цртеж кога го цртаме не го добива својот финален изглед, каде што му треба период на сушење, кај што ќе ги добие тие јасни бои и преливи кои што ја прават уметничката слика поспецифична него со цртање со бои. Сите материјали и алатки се обезбедени од ваша страна, така? Све е обезбедено од наша страна. Учесниците не треба за ништо да се грижат, само да дојдат и да уживаат. Да. Ви благодарам.